Или на Пехчево лишени од слобода поради тоа што кај нив била пронајдена и одземена марихуана, информираат од секторот за внатрешни работи Штип. Имено на 8 септември 2021 година полициски службеници од ОВР Берово ги лишиле од слобода НА 64 години и СА 37 години двајцата од Пехчево поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги и психотропни субстанции. При извршениот претрес по судска наредба во домот на НА и во угостителски објект била пронајдена и одземана марихуана. По комплетирање на случајот против лицата ќе бидат поднесени соодветни пријави.